Македонскиот вице-шампион Штип Угода ќе го одигра првиот натпревар од 16 на финалето на Челинџ Купот на домашен терен Ново Радовиш на 10 декември, среда, со почеток од 19 часот во салата 25 мај. Македонскиот тим ќе го пречека силниот италијански Милано. Актуелниот освојувач на куп титулата неодамна со убедливи 3-0 и преку златниот сет го елиминираше Колил во Радовиш, обезбедувајќи пласман во главната фаза од третото најквалитетно европско клупско натпреварување под капата на ЦЕФ. Според официјалниот распоред на ЦЕФ, првите натпревари од оваа нокаут фаза се играат во период од 10 до 12 декември, додека пак реваншите се закажани веднаш по Нова година, односно од 5 до 7 јануари. Реваншот на италијанското тло Штип Угода ќе го одигра на 6 јануари на Бадник со почеток од 17 часот и 30 минути во прочуената сала Центро Павези во Милано. Штипјани ќе се надеваат на силна поддршка во Радовиш, каде што ќе бараат позитивен резултат пред тешкиот реванш во Италија.